Почитувани гледачи, добар ден! Недела 4 јуни, лето Господово 2017. Прво издание јунско се разбира на емисијата Неделно попладне на програмата на ТВ каналот ВИС. Добре дојдовте во оваа емисија која и денес има за задача вашето убаво неделно расположение да го направи уште поубаво. И веднаш ви го представувам мојот прв гостин во емисијава, еден интересен човек кој ни доаѓа од соседниот град Радовиш. Човек со кој може да се зборува надолго и на широко на повеќе теми, но проблем за водителот е од каде да почне. Најпрво да ви го представам, Томе Даневски, радовишенец, вработен во општина Радовиш, бодибилдер, сликар, ликовен уметник, човек специјалист за здрава храна и чинам дека е доволно. А да додадам и поранешен член на највисокиот законодавен дом во државава, значи поранешен пратеник во Републичкото собрание. Господине Даневски, добар ден и добре дојдовте на програмата на ТВ каналот ВИС. Добар ден. Ви благодарам пред се за доста издржајната најава и за прекрасниот амбиент и поканата од ваша страна. Чувството е пријатно да се биде гостин во вашата емисија. Така. Ја користам приликата покрај поздравувањето до вас, да ги поздравам и гледачите на вашиот ТВ канал. Сметам дека со концепцијата која вие ја развивате и можноста во овој систем, во овие времиња, зависи за кој како ќе пристапи на видувањата, меѓутоа сметам дека овој тип на емисиите како знаат да ги орасположат и да ги пренасочат нашите сограѓани, односно вашите гледачи, кон малку поинаков пристап, кон поинаков дух и кон поинакво општествување меѓу себе. Апсолутно. Тоа е всушност и целта на оваа наша емисија. Се надевам дека во моментов не следат голем број гледачи од југоисточниот регион, бидејќи ТВ каналот ВИС е регионална телевизија, ја гледат и радовишани, колку што знам. Сега, она што ме интересира, господине Даневски, е кога ние би ги промениле нашите места, кога јас би бил Томе Даневски, а вие водител, од каде би почнале? Од која тема би почнале, господине Даневски? Тешко прашање, нели? Сепак во моментов сум јас гостин кај вас. И одлуката за начинот на водење ќе отстапам вие да... Да, знам дека е мојата одлука, меѓутоа сакам да споделам со вас колку е тоа тешко кога гостин ви е сестран човек, па не знаете од кај да почнете. Сепак ќе започнам од спортот, бидејќи спортот е нешто што сите ги интересира, барем така предпоставувам. Вие сте бодибилдер, човек кој многу оддавна се занимава со овој спорт. Од кога? Вака, јас сум значи во спортот воопшто од моја најрана возраст. Почетоците на спортските мои активности беа во далечните 80-та година некаде, како почнав со тренизи на карате, на боречка вештина, заедно со мојата сестра, која стана покосно и многу успешен каратист, вице шампион европски, за да после, да речеме, во мојата 15-та година, тоа е 85-та година, се вклучам во спортувањето на фитнесот, односно бодибилдингот, и можам да кажам една интересна ситуација дека во моментов кога појдов да се зачленам во клубов, кога тогаш само што се отвори во Радовиш, собствениците не сакаа да ме примат затоа што бев многу слаб, затоа што бев дете во развој, меѓутоа со големо срце и огромна желба. Ми требаше неколку неделно објаснување и моја упорност за да ми се отварат вратите на спортување, така да во тогашниот период бев 7 одделение кога прв пат ги направив првите чекори во овој спорт, за да веќе 88 година бидам вице шампион на Македонија во лесна категорија. Истата година се квалификувам во суперфинале во јуниорска категорија. Тогашниот период бев и на југословенски надпревари
дојде во полуфинале во Аранџеловец далечната 86 година. Сето тоа се периоди пред неколку децени. Со отпочнување на моите студиски активности, почнав паралелно да ги изучувам и боречките вештини. Тука пред се каратето во рю стил, кунг-фу дисциплина джит кундо, кај мајсторот Неделковски во Битола. И сепак пост студискиот период, кога се соочив со животни искушенија, би рекол, морав да направам дистинкција меѓу спортските активности и да се посветам малку посериозно на делот кој значи едукација и образование. Не дека едно со друго не може, туку напротив, од сегашен нагол на видување можам да тврдам дека секој добар спортист мора да поседува добра и стабилна структура на личноста, изградена врз основа на принципи и карактерни особености, па со самото тоа се заклучува дека може да биде и добар студент и добар научник. Не случајно јас во тој период после завршување на образованието од електроструката се вработив во Бучим, а таму се запишав и на воредно на Рударски факултет и следуваја активности во образование. Значи ли тоа дека правевте пауза, значи од тие првични активности во фитнесот, имаше една добар период на пауза за повторно да му се вратите на тој спорт? Вака, да, дефинитивно, значи покрај активниот период на моје спортување во младоста, може да речем и раната младост, во меѓувреме можеби така рекреативно си тренирав во своја просторија дома. Меѓутоа, последните 3-4 години сум исклучително активен на полето на спортот и фитнесот. И зошто се случи тоа? Убаво е да се спомене дека придобивките од спортот се повеќекратни. Јас лично, кога имав работни ангажмани во Скопје, тоа беа повеќе години, 8 години бев со работен ангажман во Скопје. По тој период се вратив во Радоиш и активно почнав да спортувам. Зборуваме за периодот кога бевте пратеник во Републиката Собрање. Периодот кога бев пратеник 2 мандата и периодот кога бев раководител во инспекторат за животна средина во склоп на Министерството за заштита на животна средина. Сега повторно тоа го работите, меѓутоа во рамките на општина Радовиш, така е? Не, сега сум вработен во локална самоуправа Радоиш како помошник раководител на сектор инспекторат. Од локалните инспектори што се тука се инспекторите со овластување, значи надвор од системот на Министерството. Добро. Во периодот соочен со здравствени проблеми, со болести на денешницата, да речем, кардиоваскуларни проблеми, 17 години се лекував од висок притисок, тахикардии. Значи, почнав да истражувам, да го истражувам полето на здравиот начин на живење, на здравата исхрана, здравата суплементација, комбинацијата со спорт и потврдувам дека сето тоа вроди плод, повеќе не конзумирам никакви медикаменти. Сето тоа го фрливте во буниште апсолутно и со нови принципи, нови видувања, нови активности во животот. Се чувствувам добар, сум добар, многу вложувам во спорт. Сте успешен во спортот, нели? Тук бидејќи сте член на македонската репрезентација во бодибилдинг, така? Значи, мојата карактерна особеност е да не познавам умереност. Во било кој сегмент од животот кога се насочувам, ја вложувам повеќе од 100%. Максималистички имате така? Може, без разлика во која сфера, дали е во образованието и науката, дали е во спортот, дали е во уметноста. Секојаш се давам комплетно себе си со својот ангажман и својот труд. Така да и во сферата на спортот тоа резултираше со моје вклучување во репрезентацијата на Република Македонија и со мој настап на Европскиот шампионат, од кој се случи пред 2 недели во Будимпешта, со организација на Интернационалната бодибилдинг и фитнес федерација,
во една страшно сериозна конкуренција. Бев пријавен во категорија Мастер Овер 40. Во мојата категорија всушност дојдоа и победниците од останатите висински категории, значи сите тие шампиони, секој во своја категорија. Беше соменена бина и јас сум исклучително задоволен. За мој прв настап на меѓународно ниво влегов во првите топ 10 надпреварувачи. Тоа и за мене лично, па и за Македонија сметам дека е голем успех. Така. Дел од тој успех е поради вашите максималистички ангажмани на полето на кое сте активни, нели? Но на полето на бодибилдерството има ли врска вашето пријателство или соработка со Тоше Зафиров? Јас тако нешто имам слушнато. Со Тоше Зафиров сме добри пријатели подолг период и се случи баш октомври месец семејно бевме присутни на една веселба, на еден заеднички пријател на свадба. Тој случајно во шала рече: "Бе, зашто не се спремаш сега за пролетнава сезона за надпревар од европски ранг?" Јас сум таков како карактер, не чекам два пати за да се соочам со нов предизвик. И веднаш следниот ден отпочнаа моите подготовки, нормално претходно си тренирав редовно, меѓутоа подготовките си барат големи самоодрекувања, страшна дисциплина и во храна и во тренинзи. Значи дневно се сумират некаде 4 па и до 5 часа активен тренинг распределен на 2 до 3 пати во текот на денот. Значи многу труд, многу дисциплина, знаење за исхраната и за тренинзите и сето тоа доведе до Дали е тоа одговор на моето прашање? Токму тоа сакав да ве прашам, за да се биде успешен во тој спорт. Што се е потребно? Најпрви ми беше чудно како тоа едно слабо детенце Радовишанче, веројатно можеби и тоа било причината што сте отишле во тој спорт, тоа слабо дете да стане малку покрупно дете, нели, да биде малку позабележително во својата околина, но зошто фитнес, зошто бодибилдинг? Радовишани обично младите деца се ориентираа на борење, бидејќи радовишкото борење беше познато и во Европа и во светот, станаа светски шампиони. Видете, секоја личност има своји афинитети, своји желби, своји потенцијали и свој ресор во кој се наоѓа себе. Апсолутно. Јас сум индивидуалец, затоа и се најдов во боречките вештини, добив мајсторски звања во карате и кунг-фу. Меѓутоа, фитнесот како фитнес е апсолутно индивидуален спорт и зависи само до тебе. Не велам дека и борењето не е, меѓутоа самиот систем на тренирање кај борачите е многу поразличен од фитнес тренинзите. Јас се тука наоѓам, тоа го барам. Значи, не значи добар билдер дека е човек од 130-150 килограми, масивен. Ако е тоа добар билдер со 120 килограми, тогаш и јас сум, ама не сум, тоа може да се забележи, да. Значи, во бодибилдингот се преферира и се оценува симетријата, пропорцијата, дефинираноста, концентрацијата на масни наслаги. Тоа е дефинираноста и самиот пријатен визуелен ефект. И тоа е многу интересно. Не ми одговоривте до крај на прашањето, покрај многу тренинзи. Колку пати дневно тренирате? Во предподготвителен период до 3 пати. 3 пати 2, дневно? односно 3 пати. Колку е тоа временски? 4 до 5 часа вкупно. Тоа го споменав. Значи, сабајле денот почува со 1 час возење кардио точак. Во 9 сат тежински тренинг со една мускулна група, во 16 часот стомашна мускулатура со 40 минути кардио тренинг, во 20 до 22 часот тежински тренинг на две мускулни групи со 40 минути кардио тренинг. Вкупно ја оно што се поставува прашањето, тренирате сам или имате стручно лице под кои наредби го
терате тој тренажен процес? Вака, јас сум, за ваша информација, тоа не сме го разговарале, лиценциран меѓународен фитнес инструктор. Значи сам на себе се имам посетено многу семинари, се имам изградено, имам нескромно, огромно искуство во овој спорт. Меѓутоа, во делот на надпреварувачкиот, односно подготвителен период, апсолутно би сакал да се заблагодарам и на мојот пријател Тоше Зафиров со неговите искуства и консултации. Заеднички успеавме да ја направиме формата да биде респектабилна и да носи резултат. Браво. Браво. Но покрај тој напорен тренажен процес, ја спомнавте исхраната како мощен важен елемент, нели, за успешноста на еден спортист, без разлика со кој спорт се занимава, особено со спортот со кој вие се занимавате. На тој начин станавте специјалист за здрава храна. Што беше потребно да се дојде до тој стадиум кој вие го досегнавте? Вака, значи, како што пред малку напоменав, јас сум човек кој длабински и деталистички навлегува во тематиката која сакам да ја обработам. Врз основа на претходната моја мотивираност да изнајдам решение за моите здравствени проблеми, решението го најдов во изнаоѓање на здрав пристап во исхрана, комбиниран со здрави спортски активности. Тоа ми допринесе да сега со стекнување на лиценцата за меѓународен фитнес инструктор, веќе изработувам и програми за исхрана и можам да речам дека имам многу задоволни клиенти кои од една страна некои имат многу ослабено, други се имат покачено, трети имат спортски резултати. Меѓутоа, во суштина можам да напоменам дека Изида Лайф е концептот кој го направив за здрав живот. Тоа е страница на Facebook и тоа се базира генерално на ученијата од Ана Грифин за хронохрана и инсулинска диета од 5 амерички автори се тие, и тоа во суштина се работи за директна контрола на инсулинот. Инсулинот е хормон од панкреас кој се лачи по употребата на шекери, односно јаглехидрати. Во моментов кога јаглехидратите се внесени во организмот, инсулино е на повисоко ниво и тие 2-3 часа всушност липолизата, тоа е процес на претварање на масните ќелии во енергија, е во мирување. И во тој момент тоа што се конзумира се складира како резерва во организмот. Познавајќи го таа причина, најдов решение основано на претходни истражувања, значи не е нешто дека јас сум измислил топла вода, меѓутоа придржувањето во мојот концепт се работи на контрола на инсулинот преку контролирано внесување на хидрати, растојание меѓу оброци, значи оброкот еден од друг треба да биде од 4 до 6 часа од прилика, никако помалку од 3, и во тој период да не се конзумира ништо повеќе освен вода, кафе и чај. Тоа важи, јас се извинувам. Значи јас не сум ни бодибилдер, се гледа по мене, не сум ни сликар, еве признавам, не се занимавам со таа уметност, спортист многу одамна не сум, значи зборувам како лаик. Па кога зборуваме за здрава храна, се гледа дури и дека и со здравата храна сум скаран. Оно што ме интересира, овој систем на здрава исхрана, дали важи тоа само за спортистите или за сите други луѓе? Тоа важи повеќе за сите други луѓе, отколку спортската исхрана е малку различна од ова што го зборувам. Таму треба и ензими, Q10 и така натаму. Значи, ова што го споменав пред малку, растојанието меѓу оброците, што многу малкумина го знаат. Предпоставам, вие, ако бидете искрени, ќе потврдите дека често меѓу два оброка знаете некоја колаче или нешто, топка сладолед или нешто слично. Што се случува тогаш? Значи, после оброкот, инсулинот е на високо ниво. За 2 часа тој почува да паѓа. Меѓутоа, после 2 или 3 часа вие едно бомбонче да конзумирате или било што основано на хидрати, повторно го крева инсулинот, без разлика што е мала количината, или кафе со шекер ќе се напиете. Повторно го крева инсулинот и се сопира процесот на липолиза, односно претварање на вашите масни енергии, ќелии во енергија.
Затоа се случува многу често, многу пријатели ме консултираат и велат, абе ништо не јадам, вода да се напијам, вода се фаќа за мене. Да, меѓутоа непознавањето на овој проблем и последица води кон тоа да вашиот организам не се доведува во ситуација да се иницира трошењето на вашите извори, односно масни наслаги во енергија. Значи тоа е во суштина многу едноставен процес. Во моите програми е точно детализирано, се работи персонализирано за секоја особа по основ на возраст, на пол, на активности, на тежина, се прави пресметка на body mass index, базалтен метаболизам и се пресметува колку е вкупната калоријска вредност која е потребна да се приме за тој организам. Од неа се намалува околу 500 калории внесот, за да имаме едно здраво намалување на тежината. Меѓутоа, значи, само ќе напоменам уште, ќе се повторам, меѓутоа, клучот на сето ова е растојанието меѓу оброците, комбинирањето на хидратите и белковините. Значи, предпладне може да се комбинира. Многу важно, после 15 часот никако конзумирање на јаглехидрати. Значи чоколада, довеќе тоа јаглехидрати се сите тестенини, ориз, компир, благо. Попладне тоа да не се избегнува, па дури и овошето да се избегнува. Оти тоа содржи шекер. Тоа содржи шекер и инсулинот ни го крева и се сопира процесот на липолиза. Кога треба да биде последното? Значи оброкот попладне и на вечера треба да биде основан само на белковински оброк. Салата, јајца, кисело млеко, месо, риба, да речеме да многу убав оброк е туна со марула за вечера. Или пилешко со салата, или само салата. Зависи до body mass индексот на личноста што го поседува и целта што сакаме да ја постигнеме. Така. Добро, многу интересно. Кога треба да биде последниот оброк во денот? Последниот оброк го зборуваме за луѓе кои не спортуваат активно. Така. Се препорачува да биде околу 20 до 21 часот, евентуално најкасно 1 сат пред легнување. Така. Со исклучок. Добро. Дали значи тоа, вашите акумулирани знаења на тема здрава храна, дека сте подготвени и веќе ги споделувате со граѓаните на кои тоа им е потребно? Да. На мојот Facebook профил континуирано секојдневно добивам прашања, давам инструкции. Имам многу задоволни клиенти, што ме исклучиво радува. Баш вчера контактирав со еден пријател, ке речем, иако лично се уште не го познавам од Виница. Задоволен како успел, тој спортист, специјалец во некои единици, меѓутоа успеа да намали тежина и да задржи изголеми обем. Тоа е процес многу тешко остварлив, меѓутоа со добра сугестија, значи со добра инструкција, меѓутоа и со дисциплинирано спроведување на моите сугестии, не може да нема резултат. Истото важи и за жени или мажи, без разлика на полот, луѓе и кои не спортуваат, доколку сакат да ја контролират својата конституција, односно тежина, јас гарантирам, доколку се тие дисциплинирани во спроведување на моите инструкции, дека неминовно резултатот нема да изостане. Колку возраста игра улога во сето тоа? Има и возраста е генерално пресудна во основа на метаболичките лични потенцијали. Значи, нормално е кај младите луѓе метаболизмот е побрз, кај повозрастните се успорува, сето тоа се има во предвид. Меѓутоа имам тука клиенти и во Струмица. Тоа сакав да ја прашам, да, соработувате ли со струмичани? Имам прилично пријатели во Струмица кои да не сега посочувам, именувам конкретни личности, меѓутоа дел од нив се повозрастни од мене, меѓутоа со напаствија и со дисциплинираност од нивна страна, некои се веќе покачени за месец ден на 4,5 килограми на чиста мускулна маса, комбинација на тренинг со исхрана, други се ослабени, тоа што сака да се постигне, меѓутоа јас не преферирам слабење на повеќе од 4 килограми во месец. Значи, наглото слабење не е добро, во смисла на тоа дека треба
премногу ригорозно кратење во дефицит да се идат калориите, а за последица тоа ни наметнува успорување на метаболизмот и како заклучок, односно како трета последица, доаѓа јо-јо ефектот. Значи метаболизмот се успорува до тој степен што по престанок на режимот, односно начинот на исхрана, со враќање на претходниот концепт на исхрана се враќат и се зголемуваат килограмите. Јас сум типичен пример за таков јо-јо ефект. 21 килограм долу за една година, 15 килограми горе повторно за една година. Значи, кај мене тој проблем јас го контролирам со пирамидално дозирање на јаглехидратите. Зошто се случува тоа? Кога сакаме на брзина да ослабиме, ги кратиме многу калориите, а најчесто се тоа благите работи и хидратите. Кога се хидратите на ниско ниво, организмот и на голем калориски дефицит, организмот за да преживее, инстинкто му наметнува потреба на складирање. Значи тој се успорува затоа што инстинктот вели дека следниот оброт не знаеме кога ќе биде, колкав ќе биде, за да преживее. Тоа е општо физиолошки принцип на функционирање на организмот. За да функционира, тој почва да складира. Тоа е успорување на метаболичкиот процес, што за жал се рефлектира кај лошите диети или непознавањето на диететиката и исхраната. За да сето тоа се избегне, кај мене ротира нивото на конзумирање на хидрати, да речеме 100, 200, 300 грама, па тек после се симнува на неколку нули без хидрати. На тој начин го држиме во залажување физиолошкиот момент на организмот. Тој веќе не се става во одбрана дека нема доволно енергетски потенцијали и метаболизмот се одржува на високо ниво во поглед на пробавите и брзината на метаболизмот, така да јо-јо ефектот не ни се појавува. Значи ова што јас го работам не се работи за стриктна диета, туку е режим на исхрана во кој моите клиенти почнуваат да ја прифаќат како филозофија на исхранување и живење. За почеток ќе се придржуваат 16 страници ми е програмата што секој од нив ја добива, со конкретни податоци за сите нутриенти, број, калории, саатница, кога и како се комбинира и конзумира. Меѓутоа, веќе за следниот месец тие сами ќе увидат и ќе научат да се хранат и ќе го немат тој јо-јо ефект, затоа што тоа ќе стане составен дел од нивното исхранување и тековно живење. Што се тоа 16 страници, некаква брошура? Ми се наметнува прашањето зошто Томе Даневски утре, задутре не се појави пред јавноста со тие акумулирани знаења што ги имате за здравата храна, за спортистите и за обичните луѓе во една книга која би била четиво за сите оние кои сакаат здраво да се хранат. Вака, прво, уште на почетокот напоменавме дека сум ја темелен човек. Добро. Не сакам да преземам активности без претходно здрава подготовка. Значи, овие неколку утре задутре не реков денес. Овие неколку години вложив многу труд во само едуцирање. И самоиницијативно и преку посетување на семинарите на кои имам одено. Сето тоа што се содржи во овие 16 страници, тоа се приложува пресметката на конкретната личност согласно личните перформанси и податоци. Се елаборира зошто и колку се потребни, каков е базалтниот метаболизам, колку калории се потребни секој ден со време и со распоред на нутриенти, хидрати, масти, белковини. Точно се посочува комбинацијата на оброците, растојанието на оброците, сето тоа што го зборувам, значи е преточено на хартија, односно во електронска верзија, зависи од кај се наоѓа клиентот, и сето тоа си функционира, можам да тврдам, максимално успешно. И се поставува прашањето каде може луѓето да ве најдат, на кој може да им помогнете? За кои се подготвени да им помогнете? На кој начин?
да искуца Томе Даневски на Facebook и со секој сум достапен, или мојот телефон може слободно да ме побарат 076 355 110. Достапен апсолутно за секаква соработка. Значи не се работи ова што го работам во суштина и тоа што го сакам, тоа што ми исполнува. Мотивиран сум со желбата да им помагам на луѓето, да влијам во нивната мотивираност, да им влеам доверба дека ништо не е невозможно. Ако јас успеав за овие 3-4 години од моje активно спортување и практицирање на здрава исхрана, да направам резултат, да бидам пример дека нештото е остварливо и можно, може секој. Значи, не сум млад човек на 20 години, него сум човек кој за неколку месеци прави 47 години, меѓутоа се чувствувам способен, енергичен, ентузијастички основан, и таа моја позитивна енергија и желба сакам да ја пренесам на што повеќе луѓе со разговори. Прво јас со моите клиенти разговарам, ги објаснувам методологиите, целите, се обидувам да и наметнам мотивираност. Знаете, многу е лесно да човек земе материјал, штиво или програма која ќе му ја врачам и да ја прочита. Меѓутоа, карактерот, односно мотивираноста, решителноста на потенцијалниот клиент е пресудно за неговиот исход. Така. И довербата во успехот. Значи, вербата во успехот, значи, апсолутно. Ако се одлучи човек, ако ја формира прво целта да сака да постигне конкретно во ситуацијава здрава конституција, односно да ја намали или зголеми својата тежина, ако е доволно одлучен, ќе му биде полесно да биде истрен, да биде дисциплиниран во спроведување на инструкциите, зад кои дефинитивно целосно одговорно стојам, дека не може да нема резултати за секоја личност која ќе биде одговорна пред се самата пред себе. Од енергијата со која зборувате на таа тема се гледа дека сето тоа го работите со многу љубов. И тоа е една од важните карики во ланецот на еден успех. Важните карики, нели, во ланецот на еден успех е алки, не карика, се извинувам на лошиот збор, на немакедонскиот збор. Господин Даневски, јас би свртал нова страница во овој наш разговор на нова тема и на сите теми. За се она со кое се занимавате би можеле со часови да зборуваме. Многу интересен човек, многу добар соговорник сте. Меѓутоа, времето е толку колку што е во рамките на оваа емисија, па јас би свртал нова страница и би поразговарал на една моја омилена тема, тоа е културата. Дел од таа култура, дел од уметноста е и ликовната уметност, а вие се занимавате, верували или не, за гледачите велам верували или не, со сликарство. Тоа е исто како да кажеме дека еден Майк Тајсон или Кличко во слободното време игра балет. Тоа така ќе му дојде. Толку ми се не споеви бодибилдерството и сликарството, не знам. Вие ќе ми објасните како е тоа спојиво. Вака, еден успешен бодибилдер прво треба да има карактер, да има дисциплинираност, да има сенс за симетрија, пропорција, убавина. Значи, едно е еден уметник вајар да направи од гипс уметничко дело, кип. Многу е потешко бодибилдерот од сопственото тело да направи концепт на личност која ќе биде изградена по негов терк и негова желба. Значи, тука јас ја гледам близината со уметноста, затоа што и преку спортот телото кога се конфигурира и се работи
со тренинг и исхрана, сепак има извесен дојам на естетика. Да, вие сакате да ја најдете таа допирна точка, ама не оди во пракса така лесно. Само заради тоа што сакате тоа. Така, тоа не значи дека сите билдери треба да се занимаваат со естетика на уметноста. Многу ретко од бодибилдингот, иако има и такви колеги, тоа во Радовиш сме двајца, успешни бодибилдери, а воедно и добри уметници. Конкретно кај мене од мали нозе ја чувствувам близината со уметноста, меѓутоа ради сите претходни ангажмани никогаш не бев во ситуација да се обидам да земам четка и платно. Тоа се случи 2011 година, кога во ноќни сати се враќав од работа во Скопје, поминав покрај една галерија. Галеријата е Касверце. Влегов внатре, си купив книга од Пикасо, купив платно, купив четки, ги прашав како се комбинира, со што си купивте штафелај, добро? Не, во моментов не купив тогаш штафел, значи само платно и основните работи и една книга. За да почнав во 21 часот ноќе, сабајле во 5 сато ја завршив првата моја слика и таа слика ми е посебно драга. Значи, има во неа стилска близина со Пикасо, нормално, пошто таа ноќ ги проучував неговите потези. И таа е единствената книга потпишана со Т. Даневски. Сите други мои слики, а ги имам доста изработено, ги работев со потпис на Д'Антони. Тоа е мојот уметнички псевдоним. Искрено малку ми беше несвојствено баш затоа што никој не знаеше дека сум уметник. Тогаш бев во Републичкото собрание и некако ми беше несвојствено сега кој е овој пратеник, сликар станал. Затоа си наметнав свој псевдоним во потпис на моите слики. Д'Антони. Многу звучно, многу се лепи за увото, добро? Да, и сегашните слики се продолжив со Д'Антони да ги потпишувам. Почев прво, значи, со некои елементи на абстракција, потоа се навлеков на импресионизмот, имав некоја близина и желба да творам такви слики и сметам дека се прилично успешни. Во последно време ме исполнува експресионизмот, а можам слободно да речам дека вложив многу труд во изучување на иконописанието, зографството. Имам направено, нескромно ќе речем, ама прекрасни икони, кои се многу високо вреднувани од експерти. Значи, работам по исклучиво кодексот на византиското творење на иконите. Тука учев од украинци, од руси, од грци. Кога сте кај украинци, тоа тогаш е кај еден украински уметник кој работеше во црквата во Радовиш, Света Тројца. Така ли? Повеќе уметници имаше и од Украина и од Русија кои работеа во Радовиш. Меѓутоа, мојот дел на едуцирање... Можете ли да ни спомнете едно име, украинско познат уметник, кој работеше во црквата Света Тројца на иконописанието таму? Сега не ми текнува на тоа име, не ми текнува, но првиот кој дојде во црквата Света Тројца и кој работеше на фрескоживописот во црквата е уметник кај кого јас бев во Киев, во неговото студио, во неговото ателје. И после 30 години од тој мој престој во Киев и во неговото ателје се случи токму тој човек да дојде овде во Радовиш и да работи. Беше тоа многу интересно за мене. Како и да ја продолжате? Црквата што сега ја споменавте, Света Тројца, беше сабајле со колеги уметници. Во моментов во Радовиш се Радовиш е домаќин на меѓународна колонија. Така, тоа беше моето следно прашање. Добро, предпоставувам, бидејќи работите во општина Радовиш, веќе на втора година поред се случува една колонија и предпоставувам главниот виновник за таа колонија е токму Томе Даневски. Па главен не би рекол. Ама еден од виновниците. Еден од виновниците, да, јас сум во организациониот одбор, иницијативен и од организационен за одржување на оваа колонија.
Значи имаме Друштво на ликовни уметници со свој председател и со структура која го раководи сето и менаџира ова меѓународна колонија. Тука наидовме на прекрасен прием од страна на локалната самоуправа, разбирање и активно вклучување во можностите. Нормално, и таа колонија сега е во тек. Второто издание во моментов тече, функционира. Синоќа бев таму и творев, сабајле бев со гостите во посета на црквата. Завршува денес, значи во недела. Во 18 часот е свеченото затварање. Браво, браво. Имаме прекрасни дела. Со среќа дека е оваа колонија и се надевам дека ќе ги ползувате искуствата од најстарата колонија во Македонија, тоа е Струмичката. Од струмичките колонии може ние само да учиме. Тоа е за респект, таа традиција која струмичани имат во пракса и навистина половина век колонија, да. Дефинитивно. Има прекрасна организација, прекрасни дела се творени. Во принцип Струмица има многу високо и високо квалитетни кадри. Абсолютно. Од областа на сликарството. Традицијата си го прави своето, меѓутоа треба да не радува тоа што еве скоро во не баш сите, меѓутоа во разни средини во Македонија се раѓаат нови ликовни колонии, а тие колонии создаваат непроценливо богатство кој останува за веки векови на овие наши простори, бидејќи, нели како што веќе рековме, и Радовишката колонија е меѓународно, доаѓаат мајстори на својот занет од соседните земји, дај Боже нека доаѓаат и од целиот свет. Вие покрај тоа што сте еден од организаторите, претпоставувам и учесник на истата, така? Да. Добро. Активен учесник со своји дела. Супер. Добро. Што е тоа што ви инспирира за делата кои и колку често застанувате пред платното? Бидејќи 4-5 часа поминувате на справи, вежбате така натаму. Колку што ми овозможува времето, значи периодично некојаш повеќе, во зависност од можностите, некојаш помалку. Меѓутоа, без исклучок, секогаш си имам своја просторија во домот во кој живеам. Во неа и тренирам, имам справи за вежбање и сликам. Значи, тоа е едно моја картче кај што се чувствувам свој на своето, ги полнам батериите, се релаксирам. Задолжително во зависност од какво дело ќе творам, таква музика си. Јас сум индивидуалец и терете за мене сега на колонијата со колективно сликање. И баш се случи, си ја зедов сликата синоќа дома, си пуштив класична музика и ја завршив за скоро време. Кога човек е сам, тогаш е инспирацијата е поинаква, посветеноста, енергијата која кружи е тука. Така. Разговаравме, господин Даневски, на неколку теми и последното прашање за овој наш разговор, аз се надевам дека нема да е последен, бидејќи има многу што да се слушне од вас. Се надевам дека ќе соработуваме и повторно ќе ни гостувате во некоја наредна прилика, да ни кажете што понатаму за секоја од тие теми. Што во спортот, што во здравата исхрана, што во сликарството? Вака, во сликарството, пошто оттаму го привршуваме овој дел, продолжувам со творење, рачунам да самостојна изложба некаква? Да, веќе ми е изработен концептот за начинот на поставката и почнувам да ги работам делата. Не можам да преудицирам за кога ќе биде завршена, меѓутоа очекувам дека во текот на следната година ќе излезам со самостојна изложба. И немојте да заборавите, ме ги поканете да бидете во Каналот Виз, да ви дојдеме на таа самостојна изложба и да го регистрираме тој културен настан. Секако ќе бидете поканети. Добро. Во делот на спортот, јас го поврзувам со делот на здравата исхрана. Тоа ми е сублемент од две заеднички активности. Дефинитивно продолжувам со спортување. Се надевам доколку ги имам можностите да продолжам со висок интензитет и активности, дека и следната сезона ќе излезам на меѓународен надпревар, уште поспремен и со уште повисоки резултати. Значи, ентузијазмот
желбата и самодовербата кај мене се секогаш присутни. А во поглед на здравата храна и мојот ангажман во ова поле е поврзан нормално со спортов, како што претходно најавив, меѓутоа тука планирам да вложувам многу повеќе труд. Сакам тоа што ме исполнува да го наметнам да бидат исполнети многу повеќе луѓе. Значи во моментов правам концепција за мои активности со кои ќе пропагирам што значи здравата храна, што значи спортувањето, да анимирам што повеќе луѓе да станат присталици на живење на здрав живот, користење на здрава храна. Бидејќи тоа е култура на живење. Да. Стојам на располагање за секаква сугестија и уверен сум дека клиентите или пријателите мои кои соработуваат со мене, со нивното дисциплинирано спроведување на сугестиите, односно придржување на програмите кои ќе ги добијат, ќе увидат дека не само физички, него и карактерно ќе бидат осознаени, да речем, ќе бидат мотивирани со поинаков елан, со поинаква желба, затоа што физиологијата и концепцијата на животот и физички и духовниот момент се во една целина. И треба да бидат во некаков баланс. Баланс и хармонија. Така. Значи, во принцип и моите методологии на постапување за програмите за исхрана се тесно поврзани и со физички активности согласно со личноста. Значи, кај некој повеќе, кај некој помалку, кај некој со повеќе фитнес или со повеќе кардио, кај некој само шетање и излегување на утрински прошетки. Значи, за конкретно, вие што споменавте претходно за намалување на тежината, најбитно од делот на активностите е утринското кардио. Дали ќе е тоа преку шетање, дали ќе е тоа преку возење на велосипед, преку џогирање, без разлика, зависи до индивидуата со какви капацитети и желби има на располагање, меѓутоа тој момент липолизата од ноќните сати, процесот значи на претворање на масни кели е во функција и со утринскиот кардио тренинг се иницира уште по интензивно топење на личните масти и нормално чувството посттренажно, без разлика дали на кардио или тежински тренинг, влијае пред се секој тренинг и физичка активност го хармонизира хормоналниот статус во организмот. Значи ендорфинот како хормон на задоволство е присутен после таа физичка активност и хормонот на среќата, така. Да, човек се осеќа хепи, полн со елан, со енергија, со позитивен пристап да се соочи со предизвиците кои денот покасно ќе му ги носи. Господине Даневски, мене не ми преостанува ништо друго освен да ви се зблагодарам за гостувањето на програмата на ТВ канал ВИС. Јас уште еднаш ќе констатирам одличен соговорник сте и се надевам дека ќе имам уште многу вакви средби во иднина. Благодарам до вас, поздрав до гледачите, секој е добро. Благодарам.